Значи, разговараме со професор доктор Виолета Димова од катедрата за македонски јазик и книжевност на филолошкиот факултет. Професор, целта на нашиот разговор денеска е да проговориме за диалектите, кои што сите велат дека се богатство на македонскиот литературен јазик, ама останува таа дилема како да ги задржиме, а од друга страна да придонесеме да се употребува македонскиот литературен јазик. Кој е вашето мислење за оваа тема? Знаете што, јас сум цел живот во образование. Значи, јас друга професија не сум имала. Така што, додека работев во Скопје, немаше таков притисок, да речам, кај нас професорите, да интервенираме во однос на говорот на нашите ученици, односно, не зборуваат или со некои мали исклучоци во Скопје, не зборуваат на диалект, затоа што диалектот што си го носат од местото од каде што доаѓаат тие или нивните родители, веќе во средината не може да звучи така како што живе во средината во која што живеат. Така што диалектот може би дома го зборуваат, може би не, но во институциите, особено во образовните институции, тоа не се чувствува. Зошто го почнав овој вовет? Заради тоа што веќе 10 години сум во Штип, и десетина години јас имам, не можам да речам дека е проблем, децата се фантастични, добри, прифаќаат, меѓутоа тоа е посилно од нив и тие и на часовите зборуваат штипски. Или пак, исто така, забележувам дека и тие што не се од Штип, а се од некое место од Западна Македонија, имавме доста студенти на почетокот од Прилеп, може би имаме и сега, и тие, можам јас да ги разликувам, со оглед на широките вокали. Но, кога зборуваме, значи, за употребата на диалектите, треба да ја поделиме, да го поделиме овој одговор на два одговора. А тоа е дека. Прашањето за диалектите и употребата на диалектите, а за, потоа и за нивната примена ќе зборувам, но употребата на диалектите не зависи само од желбата, не зависи само од наставниците, туку и од средината. Затоа и го дадов овој пример, за да направиме споредба. Во Скопје најмалку има Скопјани, по потекло Скопјани. Од цела Македонија живеат жители на Скопје се дојдени. Или по потекло се од некој друго место. Но ете во Скопје не зборуваат на диалект со оглед на тоа што веројатно, пак ќе кажам, секој си зборува дома, меѓутоа и кога ќе излезат надвор на улица, затоа што младите нормално имаме ние диалекти, имаме литературен јазик, но имаме и сленг, и жаргон и се. И сега тој жаргон нивниот ние сме се обидувале, дури како наставници на почетокот од мојата наставничка кариера сум се обидувала да ги натерам децата меѓу себе да зборуваат секој на својот диалект за да научат повеќе. Сега доаѓаме до користа од употребата и до примената диалектите. Значи, јас често пати зборувам, може би некогаш и сум го кажала во вашата радио куќа, да речам, радиотелевизија, дека диалектот е белег на интимниот идентитет, на приватниот, а литературниот, стандардниот јазик е белег на националниот идентитет. И токму затоа, велам, вие, кога ќе влезете во училница, пред да влезете во училница, ќе си го ставите диалектот пред врата. Кога ќе излезете од училницата по завршување на предавањето, земете си го со себе. Затоа што би било навистина непримерно да зборуваат на паркингот на паркиралиштето на кампусот, секако сме ние филолози, филолошки факултет, најмногу треба да внимаваме, иако сите треба да внимаваме на правилната употреба на јазикот, односно на стандардниот јазик, сепак навистина е смешно и ќе бидат предмет на исмејување ако зборуваат литературно секаде и дома и надвор и на улица. Значи, тоа е белег на
интимниот, односно субјективниот идентитет или потеклото. И никој нема право да ни забранува да зборуваме на диалект. Но, од друга страна, кога е официјална комуникацијата, ако не се употребува стандардниот јазик, според мене, тоа е казниво. Нели го донесовме законот за јазици така, одамна? И би требало да биде казниво. Тука се и медиумите. Колку, често пати, да речем, има форми на емисии во медиумите во кои што се употребува диалектот наменски, веројатно. Колку тоа е корисно, да речем, за зачувување на богатството кој го носи диалектот, и колку пак, ајде да проговориме за другиот момент, неупотреба на диалект на медиумите, меѓутоа пак е неупотреба на правилно на македонскиот литературен јазик. Јас сметам дека преку медиумите, ако не е наменски, и ако не е врзана содржината на емисијата со диалектите и употребата и богатството на диалектите, како извор за богатење на стандардниот јазик, не треба да се употребува диалект. Никако. Никако. Тоа е грешка. Во медиумите. Затоа што медиумите се тие пак кои ги пренесуваат информациите и потребата од употреба на стандардниот јазик. Како тој да зборува на диалект, а да промовира употреба на стандарден јазик? Не може. Меѓутоа, дека на вистина нема губење на диалект. Да се разбере. Не може да се загуби. Затоа што како ќе се загуби кога вие во Штипци зборувате на Штипски? Кога во Струмица струмички, во Охрид охридски. Значи, сето тоа е во ред и одлично е. Јас често пати го кажувам примерот дека кога дојдов јас во Штип пред 10 години, некои зборови не ми беа јасни. Барав да ми се објаснат. Ама тоа не го сметам како свој минус или како минус на диалектот. Напротив, како голем плюс. Значи, јас си го збогатив својата лексика. Заедно учиме. Заедно учиме. Пред делот кој што според мене исто така многу важен, а тоа е пишувањето, посебно во ово денешно време, посебно младите, сепак Скопје го споменавме како една третина од Македонија најмалку веројатно, може би повеќе. Да, гравитираат во Скопје. Каде што имаме многу луѓе од многу средини. Так. Дали Скопје оформи свој диалект или сепак останува само жаргон и... Не. Скопје не оформи свој диалект. Остана е, ако зборуваме за губење на диалектите, так, можеме само не единствено Скопје. Не прво единствено. Так. Единствено Скопје. Зошто? Заради тоа што јас сум Скопјака. И вие на некој начин еве за добро дојдовте кај мене, затоа што јас како Скопјанка можам да ви кажам и за губење на диалектите. Значи, моите родители и дедо и прадедо биле Скопјани. И сега јас едно што памтам, можеби заради мојата професија јас сум изгубила под наводници. Јас знам кои се белезите на скопскиот диалект. Не од книгите, туку од средината, зато моето најтесно обкружување. Значи, тој субјективен, интимен идентитет. Меѓутоа, јас го немам тој субјективен идентитет. Мене не може да ме препознаат од каде сум. Заради тоа што јас не влечам кон ниеден диалект, чисто стандардно зборувам. Но мојот татко, мојот дедо зборуваа бева, отидова, рука, ноги и така натаму. Тоа што гледавме во Свеќа на 49, во некои други филмови кај што. Да, ама само на филм. А не и во меѓусебната комуникација на скопјаните. Ние меѓу себе многу малку се знаеме. И се создадоа некакви жаргони кои што се влијание. За жал, не од нашите диалекти. Јас би била среќна кога жаргонот... Не од нашите диалекти, туку од нешто, од српскиот јазик, од англискиот да не зборуваме. Тоа е една голема... Значи, вие дојдовте да зборуваме и добро е што зборуваме. Секогаш треба да се зборува за диалектите и употребата на диалектите, и нивното богатство, и нивното значење за стандардниот јазик. Особено ми е драго што вие во Штип го потегнувате тоа, а не се потегнува, да речеме, од еден центар, на лингвистички центар или диалектолошки центар. Впрочем,
секогаш кога се крева на едно повисоко ниво, ова прашањето или решавањето на проблемот не се решава. Значи, на овој начин се решава. Медиумите, а ние пак сме универзитетско радио и за студентите и за младите, може би вистинската адреса, најверојатно. Како започнете? Ама и одлична иницијатива е за ова да се зборува. Инако што се однесува за жаргоните, да речеме во Скопје, гледам младите, ги крата зборовите, ама тоа е и влијание и од SMS пораките, интернет, да, комуникацијата, пишувањето. И на крајот да ви прашам, значи масовно вие добивате веројатно мејлови од студенти во кои што ви пишуваат на диалекти. Да. Е сега пишувањето на диалекти, пишувањето на нем, на нестандарден јазик. Колку е тоа опасно? И SMS пораки, и објавување на многу. Знаете зошто? Знаете зошто? Затоа што нашите деца, најмали деца, најмала возраст, прво, второ одделение, веќе имаат мобилни телефони и можат да отворат месенџер, можат да отворат Facebook и пишуваат и на кирилица, па дури и на латиница, нели од прво одделение сега има почетно учење на странски јазици, англиски, германски. Значи, и тоа влијание е прилично опасно би рекла, затоа што јас добивам, не само што добивам порака по ЗЗЗ. З, ЗУЙ, ЗЗЗ, ЗДР. Значи, не дека ќе заборави да зборува, нема да научи да зборува детето. Значи, од прво, второ, трето одделение, тоа е загледано во телефонот, врти на интернет и не зборува, не комуницира. А јазикот се богати и со зборување. Кога ќе си слушнам јас што сум изговорила, тогаш знам дали сум погрешила или не сум погрешила. Ако во себе си зборувам со компјутерот, со лаптопот, јас не знам дали грешам или не грешам. Отворивме прашање кои што веројатно заслужуваат многу повеќе дури и научни расправи. Ова е само почеток, ние се надеваме дека ќе придонесеме како некој иницијална каписа па да говориме и натаму. Ви благодарам. Драго ќе ми биде, ви благодарам и вам што ме викнавте на овој разговор и драго ќе ми биде ако можам да помогнам. Благодарам.